Центар за Источен Плански регион минатата година успешно ја заврши, реализирајќи ја една од најобемните програми до сега. Станува збор за инфраструктурни проекти и проекти за развој на туризмот, кои се од големо значење за Источниот регион. Во Штип минатата година, еден од најзначајните проекти кои се реализираше во соработка со Центарот за Источен Плански регион и Швейцарската агенција е реновирањето на тушевите во Банско-рекреативниот центар Кежовица, за кој оваа агенција издвои над 20.000 швајцарски франци. Го завршивме проектот патот Судик Долно Трогерци Врсаково, мостот на Бунеш, тоа се проекти финансирани преку Агенцијата за финансиска подршка на земјоделието и руралниот развој. Веќе се завршени локална патна инфраструктура, дел од пат во општина Делчево, патот Митрашинци и еден дел од патот во село Лаки, општина Виница, осветлување на Лесновските монашки пештери, тој проект е целосно завршен. Имаме партнер на уредување во Мородвис, општина Зрновци, и тој проект е завршен. За оваа година Источниот Плански регион продолжува со исто темпо. Покрај новите проекти ќе продолжи реализирањето на веќе започнатите проекти. Проектот на Макфес е еден од проектите кој беше започнат во 2016 година, а се планира да биде готов на почетокот на пролета. Тација на една куќа во Штипско Ново село, овде. Потоа имаме заеднички проект на општина Чишиново, Облешево и Кочани. Тоа е едно уредување на споменикот околу на Никола Карев. Тоа е вториот проект. Имаме исто така проект за етно куќа во општина Зрновци и регулација на дел од коритото на реката во општина Виница. Очекувам дека тие ќе бидат реализирани и еве започнуваме со реализација на проектот Зелени згради, зелена иднина. Тоа се некаде 500.000 евра обезбедени со бугарскиот партнер за адаптација на административната зграда на општина Кочани. Членовите на Совет за развој на Источен Плански регион ја изгласаа годишната листа на предлог проекти за развој на Источен Плански регион за 2017 година на 16. ноември во општина Делчево, каде беше одржана 28-та седница.